Извини, брани, извини, само момент, само момент. Само момент, ова е Спасе Гарант. Ало? О! Ей, кажи, кажи. Заре. Кажиш Спасе. Заре. Е, не, Зеза, ја Владо Јаневски мисля дека е, браво. Кој е тој, некој футболер, ракометар, шо е тој? Ајде, зато. Сум го гледал на YouTube, многу добар дечко. Ми јави воја централа, сте имале нешто проблеми технички, па техничка подршка што е дала? Уклучите го во телефонот. Да, ало? Ало? Кој е таму? Техничка подршка тука, сте имале нешто проблеми, па да требало стручно лице да доваѓа и така. Кажувај сега. Ти со техника ли работи? Со белата? Сешто, све, бела техника, црна техника, све што е со технички проблеми. Ја имам видео црно, ама сатот C12 ми покажува. Како да го наместам? Какво видео е? Црно видео. Што марка е? VHS. А, добро. Колку ти е сега сат? 8.25. А колку покажува? 12. Епа, види тогаш, ќе чекаш кој ќе дојде 12 вечер и он у, два пати у денот има тачно да ти каже. Е, фала ти. Тачно ќе го покажува. Фала ти многу, еј. Ништо. Пријатно. Ништо, ако треба нешто, тука знам. Ајде, зоки, зоки. Секоја чест, господине. Нема, гостин. Ако треба нешто за техника, јас сум ти, бра. Знаеш да е тоа. Оп, само момент, само момент. Ало? Не. Ало? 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 Во техничка сте? Не прифаќаме во техничка никакво, само легитимно избрана влада од народот. Ама не, мислим, техничка е ова, за техничка поддршка што се однесува. Ја изгледа имам грешка свртен, ова е еден на еден? Па еден на еден беше, али сега има некој газда нов, викал, ќе се менја името, али да ти кажувам, не знам ја дали ќе се менува. Како ќе кажел народот, вика така. Така не е добро. Народот како ќе каже, така ќе правите. Епа, сега... Некој да те плашам тебе, како ти беше името? Јас сум Зоран, ама Зоки, Зоки ме вика. Многу ми звучиш познато. Зоки, како еден во коалиција што го имам? Кај го имаш? Во коалиција. Не, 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 ја во коалиција не идам. Ја идам во Чанджилница, колку тука што е ова. Ама нагласакот, акцентот ти е многу индијански. Види, ти индијански, индијански, ама ако продолжуваш вака, некој ќе ти го зима скалпот, знаеш? Добро, да не претегуваме. Ти слушај, Зоки, ми тебаш. Што? Многу луѓе контактираш, знаеш. Да. Да ми завршиш една работа. Може, ама ајде, погласно зборувај, зашо овој разговор се снима. Што се снима, бе? Каков разговор се снима, бе? Ко спуштил. Нема проблеми, све што имате проблеми, ти и ти тамо, ти, ако има нешто со технички проблеми, јас стоим на располагање увек. Чао. Чао, Зоран, техничка подршка.